Да, како што кажавте, како што беше запознаена целата македонска јавност, предложивме намалување на тарифникот на услугите кои што ги дава катастарот спрема физичките лица кои што ги користат и другите корисници. Постапката е започната. Веќе се поминати неколку филтри до одобрување на самиот правилник. Јас очекувам оваа недела на седницата на владата на Република Македонија или евентуално на наредната седница на владата да помине одобрението практично на предлог правилникот, потоа истиот да биде објавен во Службен весник и се надевам дека до крајот на месец септември веќе ќе стапи на сила новиот правилник и граѓаните, но и другите лица, правни лица кои што ги користат услугите на катастарот, ќе плаќаат услуги по далеку пониски цени или просек, како што ние пресметавме, околу 75% намалување на цените на услугите.